Макфест годинава ќе се одржи на 25 и 26 октомври, а за прв пат ќе настапи Елена Ристеска, а по 20 години и Дарио. Елена доаѓа за прв пат, а Дарио во Штип ќе се врати по 20 години. Настапот на двете големи музички звезди договорен и тие ќе бидат најголеми звезди на фестивалот. Потврдуваат извори на ТВ Стар. Во однос на програмската содржина, песните и изведувачите, уметничкиот директор Роберт Саздов изјави дека сите детали ќе бидат познати деновиве. Првиот Макфест се одржа во 1986 година. Победи словенечката пејачка Хелена Благне со песната „Кога те нема“, со музика на Кире Костов и текст на Васил Пујовски.